Советот на општина Карпош и јас како градоначалник едногласно го осудуваме немилиот настан што се случи вчера на територија на општина Карпош, а тоа е палењето на возилата или возилото на поранешниот градоначалник на градот Скопје. Ова сериозно не загрижува. Со ова јасно се покажува дека се доведува во опасност безбедноста на граѓаните на општина Карпош. Жал ни е што ова се случило и го осудуваме и инсистираме Министерството за внатрешни работи во што пократок рок да го открие сторителот и да биде изведен пред лицето на правдата, затоа што ако некој им пали возила на граѓаните, утре може да им поставува и бомби под возилата и ова не смее да му се случува на ниту еден граѓанин во ниту еден дел од Република Македонија, па и да кажам во Европа, и затоа едногласно сите советнички групи го осудуваат овој немил настан.